од 41 седев на балкон, што ги бројев, само 8 носеа маски, од кои двајца само правилно како што треба. Не носат маски. Зошто не носат маски? Сигурно се како прашање сакаш да го одговорам. Не носат маски. Луѓето не носат маски. Може да кажам што мислам јас. Па мисла дека коронавирусот е измислена работа и дека не постои. Не постои. Короната постои или не постои. Ширењето на многу лажни вести на интернет дека некој Бил Гејтс или 5G придонесе за вирусот. Јас сум медицинско лице и сум во екот на пандемијата и гледам што се случува и апелирам да носат маски дека сепак вирусот е сериозен. И особено јас би препорачала и би алудирала се носат платнени маски за да не генерираме дополнително отпад. Затоа што не се навикнати ги гуши. Несериозно ја прифаќаат новата реалност. После толку укажувања, не дека ни е пријатно на сите носењето на маски, во ова корона време, не време, како да го кажеме, не е работата кај паднала, не станала, него таа како ќе падне треба да ја подигнеш и да ја фрлиш, ама... Дали не се доволно информирани или не сакаат да се информира? Па ние сваќаат сериозно ситуацијава, сите мислат, затоа што е ова невидлив непријател, нема против кого да се бориме. Сматраат дека спео е вештачки, дека е некоја лабораторија направена за ковидот, ама... Некој почитува здравијето на другиот. Не носат маски затоа што се неодговорни. Кратко и јасно. Неодговорноста, тоа е неодговорноста. Значи, за се воопшто, не само за короната, треба многу повеќе да работат на развивање на свеста. И затоа што нема доволно санкции против тие што не ги почитуваат мерките. Не дека не се информиран. На уметнички начин. Не носат маски затоа што му прекосат на коронавирусот. Повеќето луѓе носат маски. Па не е баш дека не носат маски. Не се сложувам со тоа дека не носат маски. Сега мислам дека вака во парк кога шетаат не треба да носат маски. Мислам тоа можеби јас кај што се движам таму носат, не знам како. Менталитетот кај нас е да не се почитуваат некои правила. Мислам ја постојано се прашувам зашто игнорираат и социјално дистанцирање, игнорираат и потребата од мој простор. Мислам дека короната не представува сериозен медицински проблем. Не мислам дека толку лесно се пренесува вирусот. Не знам што да кажам, дека тоа е за нивно добро. Треба да се носат маски, барем маски, ако не друго. Да се заштити човек себе си од вакво зло, да ги заштити другите, потребно да носиме маски.